Сега се нурдуваме во една редовна петочна рубрика која што на моје задоволство ја водиме со мојот колега Владко Галевски. Владко, добро утро, ќе разговараме за филм. И на моје задоволство што сум присутен. Фала ти на питање. А филмот е животот, така што всушност ќе продолжиме да разговараме за животот. Филмот е медиумски веројатно најсилната работа на планетава. И според парите кои ги троши и според тоа кои ги заработува. Јас ретко пијам кафе кога сум на оваа маса, ама си да речеме кафиња за да можеме што подобро муаветом да ни оди. Денеска ќе разговараме за две теми. Едната е она што го ветивме минатиот пат, а тоа е да се позанимаваме малку со фестивалите, а втората е да видиме што е актуелно во понудата на домашните биоскопи, што викаат кина и така натаму. Репертуарски филмови, особено во Скопје, бидејќи не знам на други места во држава како функционира таа работа. Тешко оди така е, но во Скопје понудата ќе стане збори за тоа е добра за овој викенд, од денеска е петок, викенд следува. Владко, само еден мал вовет, бидејќи мислам дека е тоа занимливо кога разговараме за фестивали, а ќе видиме колку ги има, бидејќи има една теорија, една теза дека премногу фестивали има, меѓу другото и филмски и така натаму. Фестивалите се во суштина еден краен продукт на културата. Културата која инаку доаѓа од латинскиот збор колере и представува едно воздигнување, она е социјален продукт, она е продукт на општеството, ја нема во природата и она е во суштина софтверот која доаѓа во хардверот на телото, но културата е процес на растење, а фестивалите се крајниот продукт. И сега кога културата ќе се претвори во мноштво фестивали, тоа значи дека луѓето имаат помалку шанса да поминуваат низ растењето со културата, туку се изложени на гледање на завршни продукти. И тоа има една добра теорија. Да, добра, тие се познати тие теории се проучуваат. Значи, ова придвижување кон се повеќе фестивализација на културата. Кога луѓето имавме прилог за шопинг молот нов што се отвара, сега нивната култура преваѓа во шопинг култура наместо во оваа култура за која и денес ќе разговараме, тогаш се изложени на една голема цифра на фестивали од сите видови, а ние денеска ќе разговараме за филмските фестивали. Како стои Македонија со филмските фестивали? Прво на глобално ниво, филмот стои фантастично во однос на фестивали. Мислам дека на планетава има околу 14.000 фестивали. Дали има 14.000 филмски? 14.000 милионски градови нема. Да. Меѓутоа, таа дисперзија и по провинциите, односно по малите градови да се има фестивали, веројатно се работи и за потреба, бидејќи културата, филмот е дел од културата и тоа на масовната култура, се уште е забава, уметност, нема да стигне да биде набрзо. А во Македонија се работи за... Ако ми дозволиш, може би филмските фестивали си од поевтините такви фестивали, отколку да правите театарски фестивали, не знам, фестивали на друг вид на уметности, изведувачки, бидејќи тоа бара ангажмани, сали и така натаму. Ова се сепак филмови за кои плаќаш права, се разбира да ги емитуваш, но е неспоредливо поевтино отколку да направиш, не знам, Вишновата градина, да повикаш да гостува некој регионален театар. Од тој аспект да, меѓутоа поевтинувањето на кај филмот е и во новата технологија. Веќе немаме 35 мм, транспорт на големи траки, котури и така натаму. И ова се сведува дури веќе не се праќа DCP, него директно се емитува во етер. Така што и на во западниот свет, оние фабрики што произведува, како што се Kodak, Fuji, кои фактички немаат сега работа, заради тоа што немаат долго време, ги држија вештачки да постојат и да произведуваат, сега само за рентген се користат филмовите, така е. Меѓутоа, откако се помине на DCP, фактички да појасниме Digital Support Pictures. Така. Значи, технологијата овозможи филмот да биде ефтин, но филмот е скап за производство, од друга страна. И затоа Запад го вика, постојано го ословува како индустрија, не како филмска уметност. Ние Европа сакаме малку да
скочиме тука и да бидеме во уметничкиот свет. Што нудат нашите фестивали? Колку ги има, како се структурирани, како се конкурираат? По една статистика налетав дека се 27. Ја не можам да ги наведам. Филмски фестивали изборуваме. Од тие 27 знаеме 5-6 кои се релевантни, да кажеме. И меѓутоа, проблемот со фестивалите во Македонија е многу посериозен отколку што е таа бројка и финансирањето за тие фестивали. Чекај сега, да те прашам за твојот став. Мислиме дека е добро што има толку многу или дека не е толку добро што има толку многу фестивали? Не е добро. Не е добро. Да чуеме зошто. Еве зошто. Затоа што во Македонија сметам дека постојат само 2 фестивала. А тоа е фестивалот Ехо за планински филм и еден мал фестивал кој има 5 годишна традиција само во Прилеп, кој се вика Winter Apricot. Зошто? Затоа што тоа се единствени фестивали на кои се аплицира со свој филм, се нуди филмот за да те одберат и за да те прикажат. Таков тип на афирмација на ниту еден фестивал, па дури еве со голема почит и респект спрема Манаки, спрема Синедеј, спрема Киненова конечно или Скопскиот фестивал. Тоа се ревии. Тоа се чисти, ревијални. Има селектор кој ги избира филмовите, ги прикажува, дали е компетитивен или не, помалку важно, може да има награди, може да нема, но не се аплицира, производителите не аплицираат. Добро, Владко, ама зошто би морало тој критериум да биде пресуден за тоа дали некој фестивал е добар? Фестивал, ако го ставиме во редот на ревии, тогаш е фестивал. Фешта значи тоа, забава, конечно, нели? Прослава на нешто. Фестивали, те се прослава на добри филмови и така натаму. Не ги омаловажувам. Сакам да кажам, зошто... А концепти може да се најде. Зошто со овие 2 што ги спомнувам, може би најрелевантните? Затоа што таму имате понуда. Таму е работата авторите да излезат од анонимност. Плюс прв и втор филм на млади автори се практикуваат. Каков е интересот за тие фестивали? Добиваат ли доволно, како кажем, понуди? Не, Прилеп е ептен камерен, многу е мал фестивалот и го прават ентузијасти. Што значи тоа се прикажува во кинодворана или? Да, во кино се покажува, има едно мало кино во Домот на култура. Кога отприлика во декември. Во декември. А па да, затоа и зимски фестивали. Да. А Ехо има фантастична публика, фестивалот. Затоа што тренд е планинарење, се повеќе кај младите. Таа е една група, поголема група, една популација на планинари, клаймбери и така натаму, се ја полнат, Милениум го полнат секоја вечер, на секоја представа. Кога е фестивалот и Фестивалот мислам дека треба да биде во ноември. Не сум сигурен. Добро, и трае неколку дена, повеќе денови трае? Трае 4-5 дена. Многу занимлjivo. Јас не сум знаел, бидејќи јас исто планинарам секој викенд, ама не знам што ми е последнија 30 да го Поскаливе, нели? Поскаливе, да. Одлично, перфектно. Каков е односот на државата кон различни од овие проекти? Бидејќи очигледно е дека некои од фестивалите наоѓаат агли кои што се многу интересни, а другите се од ревијален тип, најголем дел од нив. Што вели за тоа државата? Некому мајка, некому маќа. Прво да прашам, сите ги финансира државата. Претпоставам дека нема фестивал кој што е комерцијален. Кај нас. Нема комерцијален. Да. Мора да помогне државата. Ги финансира државата, ги финансираат и другите институции, како што е Филмскиот фонд, односно Агенцијата за филм. И град Скопје финансира по нешто и така натаму. Кога се работи за буџетите, имат прилично дискрапанци во однос на квалитетот на фестивалите, традицијата, значењето, местото во европската фамилија на фестивали, исто така Манаки на пример има највише За какви бројки изборуваме? Колку се тоа, милиони или се во прашање? Милиони се во прашање, се разбира. Евра. Не, јас во динари ќе кажам. Во динари се милиони, ама.
Манаки имаше минатата година 9,5 милиони денари. Тоа е отприлика 150.000 евра, да преведеме во... Така. Оваа година мислам дека не е намалено, не беше намалено, но фестивалот е намален на 6 дена, на скратена програма, само 10 филмова компетиција, пропратни програми немаше оваа година, гости многу малку, така што тој буџет е сосема дебел за една таква манифестација од тој калибар. Кој е следниот по година? Па Тетовскиот фестивал, на кој за жал не сум бил никогаш, морам да отидам да видам, е добра цена од 3 милиони. Тоа е исто така ревијален фестивал? Сите се ревијал. Добро. Што се прикажува на Тетовскиот фестивал? Истото што и во цел свет. Се покажуваат Дали се регионални филмови, дали се... Регионалните се потенцирани таму, Добре. особено албански, косовски филмови, копродукции. Тоа се многу живи продукции на кои во Косово и во Албанија се снимаат прилично филмови. И ми е жал што досега не сум имал прилика да отидам, но тој фестивал и Синедејс имаат исти буџет, например, Скопскиот, во Скопје Синедејс. Добро. Има фестивали со по 500.000, со по 300.000, има аматерски фестивали, некои така натаму. Се помагаат и така. Што е твојот завршен суд, Владко? Мислиш, ти рече дека си против тој број на фестивали, но нема ли да остане оштетена публиката? Јас сум против концептите кои не се дефинирани за фестивали. Има се и се што. Па дури еден Манаки, кој е престижен, да кажем, и во европски и светски рамки, непотребни програми има. Постојано некако се менуваат. Имаме документарни филмови имаме европски први филмови. Критериумите таму се филмската камера. Се треба да биде подредено на тоа. Во таа смисла, значи концепт има. Зашто концептот на Ехо е прекрасен? На планински филм. Затоа што има цврста концепција. Таму има и велосипедизам, маунтинбајк, имаат клаймбинг, имаат глечери, симнување, качување. Претпоставам дека тоа го прават помалку филмски ентузијасти фестивалот од колку овие планинарски ентузијасти. Тие се истите луѓе. Истите луѓе се. И има многу пријави од македонски аматерски. Одат луѓето и снимаат. Одат, снимаат супер селекции. Сум бил 2 пати жири, така што мислам дека е тоа вистинскиот рецепт. Владко, за крај една брзо поминување, имаме 3 атрактивни филмови кои што се прикажуваат во кината во Скопје. Репертоарски ретко зборуваме, меѓутоа конечно имаме Джеймс Бонд. Тија читав критиката, одлична критика во Словен печат. Фала. Мислам, на вистина сега не можеме да прераскажување, фатени сите битни аспекти ми се чини кои што се за ова хумано издание на починатиот Джеймс Бонд. Така е, прашањето беше дали рѓосува концептот франшизата на нула. Бидејќи ако го утепаш Джеймс Бонд, што има уште од франшизата? Джеймс Бонд. Но повеќе ме интересира во следниот филм за кој сакам. Дуна и Тома, српскиот филм, кој е ексклузивен на овие простори во однос на гледаност, неверојатна гледаност. И морам да кажам дека Дуна е перфектен продукт. Каде се дава и во Милениум и во секаде се дава, во двата центри. Дуна е измореден продукт, тоа е истиот режисер кој го сними Blade Runner втората верзија, после оригиналот на Ридли Скот. Дуна е спектакл. За Дума читам неверојатни критики. Го прогласува дека е можда еден од како да кажем, не добрите само, туку и овој science fiction, тоа веќе и надминува самата категорија, туку вела дека се работи за категорија по себе Дуна. Долго се очекуваше, долго се снимаше, сега гледам дека пандемијата го спречи излегувањето на филмот. Инаку утрешниот број на Словен печат имам рецензија за Дуна. Одлично. Само за љубители на СФ, на sci-fi или треба да љубители на прекрасна слика, одлични диалози, тоа е еден од врвните романи на Херберт, Франк Херберт, по кој
се тепа да снимаат филми по чии сценарија се атрактивни. И за Тома да кажам дека еден не е мојот колега Златко Гелески вели Тома е боемска рапсодија на српски начин. Да, би можело така. Гледам дека многу голем интерес И предизвика. морам да признам дека филмот е гледлив, апсолутно брилијантно направена Признавам, не сум имал време да го изгледам, иако ми стои јавна препорака, Сашо, да го пуштиме у кино, нема Сабајле, кино. Добро, ние ги памтиме тие, како да кажем, рани пред овие, како же, модерни фолк движења, ова беа некакви оригинални фолк движења на времето 80-ти, 70-ти, 90-ти и така. Супер е тоа што филмот не е кич, што малку бев скептик дека србите имаат таа нота да направат. Белогрлич направил одличен филм, режиски, актерот е топ, многу добар. Сите го фалат. И многу автентичен е. Според биографијата што има забелешки таму дека не ја следи баш биографијата и така. Гледам некои од сопругите бивши, бидејќи Тома имал 4 сопруги, а само 2 се представи во филмот, наводно. Сега јас зборам како стручњак, иако не сум стручњак за животот и делото на Тома Здравковиќ, но сакам да кажам и тоа е можеби дел од секое врвно остварување и контроверзи што ќе се појават после него. Мора да има малку и надвор од вистината, нешто за да биде гледливо. Ти благодарам, Владко, апсолутно мислам дека во центар ги погодивме овие пред викендашки оние што породи. гледаат дека се забавуваат со нас помалку.